Повеќе Македонци од Албанци ќе се вработуваат во јавната администрација, а процентот на алатката Балансер ќе се пресметува според резултатите од пописот во 2021 година. Услов ќе биде бројот на жители кои живеат во државата, а не вкупниот број на граѓаните од етнички заедници. Резултатите од пописот го покажуваат следниот процент, соопшти министерот за јавна администрација Горан Минчев. Македонци од 54,21% на 58,44%. Албанци од 29,52% на 24,30%. Турци од 3,98% на 3,86%. Роми од 2,34% на 2,53%. Срби од 1,18% на 1,30%. Власи од 0,44% на 0,47% и Бошњаци од 0,87% на 0,87%. Поради ова, на 115 институции од јавниот сектор на доработка им се вратени плановите за вработување, а министерот Минчев нагласи дека согласности на годишните планови за вработување, Министерството за јавна администрација исклучиво ќе издава согласно новите проценти во самата дигитална алатка Балансер, а согласно Законот за вработени во јавниот сектор.